Четири златни и еден сребрен медал освоени на силниот меѓународен турнир во Унгарија на членовите на екипата Лидер од Виница, предводена од тренерот Дарко Гоцевски, беа повод градоначалникот Ивица Димитров денеска да ги прими во својот кабинет, директно да слушне за постигнатите резултати и да им се заблагодари за успешното претставување на општината и државата на меѓународна сцена. Притоа Димитров беше запознаен и со повеќе детали околу функционирањето на клубот и потребите за понатамошна работа и нови успеси во и надвор од државата. Имавме меѓународен натпревар во Унгарија, во кој што учествувавме со пет натпреварувачи, од кои зедовме четири злата, значи четири прва места и еден сребрен медал, значи едно второ место. Дисциплината беше кикбоксинг санда, значи учество зедоа таму повеќе земји, околу 10 земји, имаше од Словачка, Чешка, Унгарија, Србија, Романија и други земји. Па, имаме ние многу успеси, значи, еве, нашиот клуб се натпреварува моментално во три боречки дисциплини, значи карате, кикбокс и кикбоксинг санда. Оваа година можам да кажам дека имаме големи успеси, значи имаме на државно првенство такмичари што зима прво место, значи имаме моментално тројца државни прваци. Дека виничкото поднебје пружа извонредни услови за развој на извонредни спортисти, потврдуваат дечињата. Имам освоено второ место на државно првенство, исто така имам и трето место. Твојата категорија каква е конкуренцијата? Па, има доста конкуренција. Не е баш слаба. Имам у Грција исто така прво место освоено во лоу кик. Моите амбиции се упорност, да не се откажуваш. 3 години. Што направи во Унгарија? Во Унгарија земав прво место во категорија 36 килограми и За Лидер е од извонредно значење поддршката што им ја дава општината, како што беше случај и со последното патување во Унгарија, како и определбата на градоначалникот постојано да го помага спортот.